Еве, полека, полека се приближува времето за записите. Сакам да искористам приликата да ги поканам деветоделенците да се запишат во нашето училище, Средно-техническо училище Никола Карев, каде ще имат можност и прилика да се запишат 490 ученика во 16 паралелки во 6 струки. Така. Во кои се струки и кои образовни профили ги имате? Што ги нуди Средното општинско училище Никола Карев? Познате како стручно училище? Стручното училище, така. Во машинската струка имат можност да се запишат 127 ученика во 4 паралелки, каде ще имаме техничар за производно машинство, техничар за компютърско управление, имаме машински техничар за моторни возила, имаме автомеханичар и карусерски механичар. Тоа се во машинска струка. Во текстилно-кожарска струка имат прилика да се запишат, можност да се запишат 50 ученика во 2 паралелки, каде ще имаме техничар за моделирање на облека и техничар за дизайн на облека. Во електротехничка струка имаме слободни места за 136 ученика во 4 паралелки, каде што имаме електротехничен енергетичар, електротехничар за компютърска техника и автоматика, електромеханичар за компютърска техника и технология и електромеханичар. Во съобраканията струка имаме слободни места за 93 ученика во 3 паралелки, каде што имаме техничар за патен съобракай, техничар за транспорт и експедиция и тоа е нова паралелка, нова струка која ще ја нудиме, ръкувач со машини за пренос на материали. Тоа е дуална паралелка во соработка со фирмата Жикол, каде што ќе имат прилика учениците да изведуват практична настава кај нив. Во шумарско дърво преработувачката струка имаме слободни места за 25 ученика, тоа е една дуална паралелка, а профилот е техничар за мебел и интериер. Пак ќе кажа, значи, дуална паралелка, каде што имаме с големи број на часови на практична настава. И во градежна геодетската струка имаме место за 59 ученика. Тоа се две паралелки, градежен техничар и исто така уште една дуална паралелка, тоа е тригодишно тесар, армирач и бетонирач. Значи, ние бевме почетници, пионери во вдувањето на дуалното образование. Прв пат внесовме дуална паралелка во машинската струка, тоа е машински техничар за производно машинство. Со тоа што веќе втората година се зголеми бројот на дуалните паралелки и имаме две паралелки во текстилната струка, една паралелка во шумарско дърво преработувачката и овие се двете нови што ги нудиме во съобраканията струка и во градежната струка. Значи, вкупно ќе имаме 6. 6 паралелки од дуалното образование, так. Каде што средношколците ќе имаат... Да појасним што е тоа. Дуално образование. Дуално образование тоа е модел, нов начин на образование, каде што е зголемен бројот на часови по практична настава и учење преко работа, каде што практичната настава учениците ја изведуваат директно во фирми, во работилници. Во Струмници имаме 3 средни училишта. Зошто основците или деветоделенците по Струмичкиот регион, па и по широко, Радовиш, Валандово, да го изберат Средното општинско училиште Никола Карев? Затоа што нудиме техничко образование, знаеме дека иднината е во техничкото образование и можеме да ги научиме учениците да учат, односно своите креативност, своите идеи да ги претворат во надело. Значи ли тоа дека по завршувањето на образованието во Никола Карев ќе можат директно да се вклучат во производството или пак да отворат свој бизнес? Секако. Значи, даваме готов производ на пазарот на трудот, учениците по завршувањето директно може да се вклучат во на пазарот на труд, а исто така даваме добра основа за да можат учениците да го продолжат своето образование на техничките факултети.